Почитувани, Основното музичко училиште Христо Јуруков со години наназад негова една успешна предновогодишна традиција манифестирана меѓу граѓаните преку новогодишниот концерт во кој учествуваат оркестарот и хорот со од околу 200 личиња. Притоа одговорните досега практицира отвореност и транспарентност со цел музичкиот настан да го видат што поголем број граѓани поради фактот дека се реализира со средства од нив. За жал, новогодишниот концерт посветен на 2020 година помина без покани до медиумите за пресконференции, за следење или снимање и на истиот, како и заради емитување. Се се случуваше за сцената, па така само одбрани учествуваа во снимањето, како што одбраната телевизија емитуваше снимката од финалниот концерт обезбедена на нетранспарентен начин. Да не заборавиме, Основното музичко училиште Христо Јуруков не е ничија приватна своевина, и тоа заедно со производот новогодишен концерт подеднакво им припаѓаат на сите граѓани. Затоа недозволиво е институцијата што пред некоја година го доби општинското признание да води двојна политика кон медиумите и граѓаните, од чии средства екзистира и на чии интереси би требало да работи. Ако на актуелната директорка воедно и диригентка на новогодишниот концерт некој е поблизок, а некој подалечен, тоа може да го дистанцира во приватниот живот. Службено професијата и функцијата од неа барат исклучиво професионален однос. За новогодишниот концерт пред и по одржувањето не информира Радио Кочани и порталот Комарец. Исто така телевизија Кочани за прв пат од постоењето не емитуваше ниту еден прилог, ниту снимка од новогодишниот концерт, зашто во крајен случај не е казната таа, току граѓаните, односно гледачите. Колегиум на телевизија Кочани.